Минатиот викенд во Скопје се одржа јубилејното 60-то по ред државен натпревар по математика, на кој свое учество имаа 40 ученици и најдобри математичари од Македонија. Најдобра на натпреварот беше гостиварката Ангела Трифуновска. Јас за овој натпревар интензивно се подготвував 3 месеци, и овој натпревар не е успех само за мене, туку е успех за училиштето, а воедно претставува и поголем поттик да работам и да остварувам нови успеси. Досега имам освоено прва награда на интернационалниот натпревар по математика и исто така имам освоено и на други натпревари награди втори и трети на регионално ниво, а во иднина сакам да продолжам да се занимавам со математиката и да остварувам уште поголеми успеси. Големиот успех на гостиварката секако се должи и на напорната работа на нејзиниот ментор, професор Миле Апостоловски. Ученичката Ангела Трифуновска е доста талентирана ученичка и таа има учествувано и на други меѓународни натпревари, каде што имаат освоено први места. И многу се радувам за овој постигнат успех на државно ниво со освоеното прво место. И честитам и посакувам многу успех понатака во понатамошните натпреварувања. Директорот на гимназијата Џези Камбери вели дека ова не е прва награда која има освоено некој ученик од гостиварската гимназија. Како што вели, во текот на една учебна година, учениците се натпреваруваат по сите наставни предмети, каде добиваат по дваесетина награди во една учебна година.